По принципот прв дојден прв услужен Министерство за економија ќе ги избере оние 7500 домакинства кои се со ниски примања и ќе добиваат финансиска помош за електрична енергија, велат за ТВ24 од ресорното министерство. Принципот е тој, бидејќи владата одобрила само 60 милиони денари. Сепак од Ресурното Министерство тврдат најпарвен при селекцијата на барањата, ке се применува и принципот на најниски примања, па потоа ке се оди со прв дојден прв услужен, а за само еден ден, 20 награѓани се пријавиле на јавниот углас. Угласот кој беше објавен вчера ќе трае еден месец, а нема да важи и за пензионери и оние кои добиваат пари од Рути социјала за енергетска сиромаштија. Наранливите потрошувачи на енергија согласно програмата кои што користат гарантирана минимална помош и остваруваат паричен додаток заради покривање на делот трошоците за потрошувачка на енергенци во домакинството во согласност со член 42 од Закон за социјална заштита и старите лица согласно член 7 од Закон за социјална сигурност на стари лица не им следува финансиска поддршка од овој оглас. Државата одвои 60 милиони денари за социјалните категории на граѓани, чии месечни примања не надминуваат на 30.000 денари. Месечно, од 600 до 800 денари за струја ќе добиваат домакинствата во период од една година. Самец до 15.194 денари, домакинство со 2 члена до 18.000 денари, домакинство со 3 члена до 21.000 денари, домакинство со 4 члена до 25.000 денари и домакинство со 5 и повеќе членови до 30.000 денари. Иако веќе изминува месецот од ресорното министерство, велат и месеците јануари, февруари и март ќе бидат покриени. Се нагласува дека на оние граѓани кои нема да платат две последователни сметки со намален износ, ќе им биде укината финансиската помош. Од 1. јануари 2022 година сметките за струја се повисоки за 9,48%, а воедно беше укината и дневната ефтина тарифа од 14 до 16 часот.